направена една сеопфатна анализа на кој начин управуваме ние со земјоделската пластика. Извештајот покажува дека имаме доста лоша практика, дека многу мал дел од фолијата која што се генерира како отпад од земјоделието се управува соодветно, односно завршува некаде за рециклирање или за преработка, додека поголемиот дел, за жал, завршува непропусно во природата. Со тоа предизвикува загадување и на воздухот и на почвата, често се гори, се пали, микропластика се создава, влијае во синџирот на исхрана. Целта на денешнава средба всушност при презентирањето на извештајот е да се препорачаат одредени решенија, да се утврдат кои се чинителите во овој ланец на управување, бидејќи не се само земјоделците кои генерираат, тука се и оние што управуваат со отпадот, овдека се и оние кои што пласираат на пазарот и секако се разбира надзорот кој што е во рамките на државниот инспекторат. Да разгледаме сите можности, да видиме кој е најсоодветното, ќе ги разгледаме секако и 4 примера од Европската унија, за да можеме да одбереме најсоодветно решение кое би било за нашата земја. Кој е онај решение кој што треба да се понуди во моментов на локално ниво овде во Струмичкиот регион, со оглед дека имаме полиетиленски платна, со оглед дека имаме капка систем, капка по капка и така натаму. Точно, Струмичкиот регион е најголем во смисла на ова дека се генерират овој вид на отпад, меѓутоа предложеното решение ќе биде на национално ниво, бидејќи ќе се согласите дека и по другите региони имаме земјоделски култури, па еве дури и во Вардарскиот и во Теквешијата веќе почнуваат да се користат, ако не досега не се користеле, и таму имаме одредени пластични материјали, можеби не е полиетинска фолија, меѓутоа имаме пластика која што се генерира како отпад од земјоделието. И затоа ни е потребно да најдеме национално решение. Националното решение секако ќе се имплементира и во Струмица и ќе опфаќа, ќе се имплементира едноставно преку закон кој што ќе важи за сите региони во државата. Генерално овој отпад си е регулиран со законот за управување со отпадот. И тука постојат и санкции, постојат и обврски, пропишани се, меѓутоа попрецизно треба да се регулира со или посебен закон, или да се види во делот на финансирањето, што е, мислам, најголемата болка, барем така покажува извештајот, во овој систем, да видиме на кој начин ќе оди финансирањето на собирањето, управувањето воопшто со овој вид на отпад и ќе се предложат одредени законски решенија. Она што е пракса во Европската унија и оние што ќе ги разгледаме 4 земји, од кои што најдобар е примерот на Франција и Ирска е некаде близу до нас, е принципот на проширена одговорност на производителот, односно оној што го пласира на пазарот, производот, пластичните фолии и другите материјали има одговорност за плаќа одреден надоместок кој се собира и се употребува понатаму за управување кога еден ден тој материјал ќе стане отпад. Нешто како што веќе го имаме имплементирано во нашата земја за отпадот од пакување, за отпадот од електрична опрема, текстилниот отпад, имаме 7 фракции на отпад. Можеби најдоброто решение ќе видиме сега во дискусијава и секако ќе произлезат одредени предлози. За жал тоа мора да се зајакне инспекцијскиот надзор. Без солиден инспекцијски надзор не можете да добиете решение. Ниеден закон никаде во свет не се имплементирал, значи државниот инспекторат треба да се ги преземе обврските со позасилени контроли. Земјоделски или за животни? Земјоделски. Имаме конкретни бројки, колку се генерира, колкави се количините на отпад што се генерира, преку одредени формули се пресметуваат и врз основа на сепак морате да знаете колкава количина имате за да знаете како ќе ја управувате. Дали, например, во смисла вреди да се инвестира во рециклажа или веќе постојат некои рециклажни капацитети во државата кои што може да го користат овој отпад, меѓутоа треба да имаме во предвид дека овој отпад е тежок за рециклирање бидејќи веќе тој е чувствителен на атмосферски влијанија, особено на УВ зрачењето и се распаѓа, самата молекула се распаѓа и е тешко да ја вратите повторно за да искористите за нов материјал. Меѓутоа имаме и енергетска преработка, треба да се видат повеќе опции, сите се разработени во извештај.